Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Штип со сомнежи за тајмингот и средствата за изградба на новата паркинг платформа во општина Штип кај театарот, како и платформата кај трговскиот центар. Денес се одржаа комисиите за финансирање и буџет и комисија за урбанизам, каде што имаше слични точки околу развојот на Штип во едната година и оваа година, значи буџетот за едната година и буџетот, извршување на буџетот за овие 9 месеци во 2020 година. Покрај тоа имаше точки кои што значеа доделување на одредени средства кои што треба да влезат во буџетот за 2021 година. Карактеристично за овие седмици е барањето за зголемување на вредноста на изградба на платформата на реката Отиња кај театарот, значи за скоро 1 милион денари, поточно 980.000 денари, како вишок на изработени работи кои што не биле во договорот. Тука има голем проблем околу тајмингот, значи веќе во април месец претходниот градоначалник дал изјава на околу 3 милиона денари дека е можно да се согласи општината за зголемени трошоци за изградбата на оваа платформа, со образложение дека Советот не може да се состане, бидејќи е ковид кризата. Меѓутоа Советот имаше секој месец, имаше овие седмици, така да тоа не беше пречка. На 20.11. извршителот доставува барање за зголемување на вредност на извршените работи и одредување, односно да Советот се согласи со тоа и да се за околу милион денари, како што реков. А рокот за изградба на платформата беше 21.11. Значи тука тајмингот нешто не е вред. Од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ бараат увид во градежните книги за изградба на двете платформи. Доколку не бидат задоволени нивните барања, истите со најава дека ќе поднесат пријава до надлежните органи. Меѓутоа, должен не остана ниту новиот градоначалник на општина Штип, Николов. Како што знаеме, тендерската постапка за платформата на река Отиња, за пешечката платформа е веќе завршена. Завршена значи тендерската постапка, каде што имаше спроведено електронска аукција, на која што во според законот е предвидено да се надмине до 20% за непредвидени работи. Така да ние сме во рамките на законот, испочитувана е целата тендерска постапка, завршени се сите дискусии, препораки и приговори и сето тоа е во рамките на предвиденото. Така да ги советувам моите советници од опозицијата да продолжат активно да работат, меѓутоа да бидат предпазливи кога ќе употребуваат зборови кои што значат обвинување, значат посочување и значат изобличување на вистината која што е фактичка. Новиот градоначалник на општина Штип со поздрав за опозицијската партија да продолжат со ревизија, бидејќи како што кажа тој, тоа е работа на опозицијата да врши ревизија над сработеното од страна на позицијата.